На 40 километри југоисточно од Скопје се наоѓа местото Говедар Камен, култно место што има огромна улога во животот на населението што живее во околината, но во последните неколку години и многу пошироко. Секоја година, за време на празникот Ѓурѓовден, односно на 5 и 6 мај, се собира народ. Расширено е верувањето дека каменот има моќ во лекување на болести, особено на неплодноста кај жените. Ајде, вие поминете, ние сме на ред. Ајде, ако си мере. Ајде, дага тој номер. Ета. Ајде, сутра ми го. Сутра ми го. Само Стојан комуна, тие толеш. Ти вера да ти кажам право. Каданка е стар гостителка и се разбира да ви рад. Браво. Готово. Не, брзи ја се. Трябва да е ножа тук. Хайде. Доле. Се трябва да замие тук малко. Се пусте там парите. Се пусте вама как ми е. Хайде, комашинки. Година да дојдат на камен со дар со две дечиња, со две јанчиња. Сега пово е околу, спрете врзуе га. Сега е голем, кој ќе дојде после 2 или 3 или 4 месеца, пово ќе дојде малечок. Пошто невестата расне, пово да ваѓа малечок. И кој ќе дојде 8 месеца, пово не ја прифаќа. Аби кој ги земе јагнијата? Полека малце, малце да не хајде. Застани. Застани, вали си мисли. Хајде па гледа, не може се свие, боже, 9 човека стоят на камера. Сега? Сега врзи го. Хајде. Од бајца капа. Одмаде, па не може одмаде се дрвлеат. Од одмаде, па она се може. Погледа, не може се свие, боже, 9 човека стоят на камера. Сега? Сега врзи го. Даваш благослов, викаш вака. Господа дава среќа, да дава деца, да дава на навесте деца. Какви јаганца донасат, такви деца треба да бидат. Господ здраве, 1, 2, 3, 5. Бакшиш воде на... Вие како? На побратимот. Јагнето оде на Курбано. Какво јагне, какво дете, такво јагне. Господ нак ни дава 1, 2, 3, 5. Колку такви ја сечеме од тоа поводо, толку деца. 2, 3, 5 и така. Господ здраве нека дава, среќа нека дава на нас и на сите. Па тоа јагне се дава другата година, ако се ако остане време на жената, ако има дете, и тога е до нас јагне. Пратимо ли треба?
Ali. Jel ste dogodin, Maško? Hajde, če pofajnite ti drži, ko gore fajni? Ko gore fajni da ni dajte. Maško li? Žensko. Žensko, ova godina u godinke vide Maško. Ajde ka. Dar tako ako nosite za gore, ne možete kad čujete. Не бойся, не бело, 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 сине, бело, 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 Првите зборови са каменот како ќе се крши и така желбите да се исполнуваат. Ако не се крши каменот, желбите не се исполнуваат тоа. На турски зборував, секој по свој јазик, како да речам, некој кој како знае јазикот, така се зборува. Овие се за нашиве деца, за керкиве, за синовите. Да, и ќе мораме овај камен што се крши парчево да го враќаме назад. Е, така. Многу фала, Господ здраве да ви да. Ај, Војчка, може ли да ви да? Денгене, кришкиш. Многу кефно ние шо биде, Машко дет, и го донесеме. Ега ни се испугне желбата и за друго бебе. Со курбани ќе дојдам тука, секој година. Ако не, викаме... Почетна цена 50. 55. 55. 60. 35. За јадење. А зашто од тука? Ке дојат внуците, ке печемо. Ке дојат внуците, ке печемо. Ама зашто од тука го купи? А, зашто поевтино. Може да помине. Речи на Джандор, че ја пил. Ја му јага прти. А по кучката се спала още пара? 20 дена на 20. Може да се кола петал, може да се кола јаре, може да се кола црно јагне, може да се кола шарено јагне. Само не може да се кола буде. Друго ресто, може да се кола теле, јуне, се може да се кола. Само се не коле сиба. Због верата, националността на народа. Оти са мешовити, камено е мешовит за сите вери и нации. Затоа не се кола свиње.